Добро вечер, почитувани гледачи, вие сте со дебатниот магазин Клик Плюс на телевизија 21. На 21. и 22. овој месец во Брисел ќе се случува самитот на лидери на земите членки на Европската Унија. Македонија очекува датум за почеток на преговорите по осмата поред препорака што ја доби од Европската комисија. Но работите не одат според предвидената динамика и најавената владина агенда, особено поветувањето на клучните лидери и челници на Европската Унија. Канцеларката Ангела Меркел утрово го прими премиерот Зоран Заев и дефинитивно, ова лето нема да добиеме датум за почеток на преговорите за членство во Европската Унија. Но сепак постои шанса, според едни помала, според други поголема, тоа да се случи крајот на септември или почетокот на октомври, а во декември Македонија да ги почне преговорите со Европската Унија. За ова вечерва ќе зборуваме со вечерашните гости во Клик Плюс, Бојан Маричич, советник на премиерот и главен технички преговарач со Европската Унија. Маричич, добро вечер. Добро вечер. Пред малку дојдовте, слетавте од Берлин. Ќе зборуваме за тоа вечерва како поминате. Секако, секако. Снежана Калинска-Ванчева, пратеник во Собранијето од редовите на СДСМ. Добро вечер и за вас. Добро вечер. Владимир Неловски, член на Извршниот комитет на ВМРО-ДПМН. Добро вечер. Добро вечер. Благодарам на поканата. И Петар Богоевски, проевропски активист и реформатор во ВМРО-ДПМН. Добро вечер и за вас, Богоевски. ЕУ шефовите на европските држави дадоа ветување дека доколку се реши спорот со Грција, земјава ќе напредува на патот кон Европската Унија. Маричич, како главен технички координатор за преговорите со Европската Унија, до каде сме? Што е пораката од Берлин и од канцеларката Меркел? Значи, прво, редоследот на нештата е дека минатата година во јуни 2018 Европскиот Совет донесе заклучок со кој што го отвори патот за донесување на одлука за почеток на преговорите. Во меѓувреме, исто така, воспостави при тие заклучаци и листа на задачи кои што треба да ги исполни нашата земја и меѓу кои се наоѓа и спорот со Грција, и договорот со Бугарија, како и реформи во 4 клучни области. Владење на право, разузнавачки служби, реформи во јавната администрација и борба против корупцијата. Тоа е владење на право, правосудството. Врз основа на тие задачи, по една година направи извештај Европската комисија, задолжена од Европскиот Совет. Во тој извештај ги добивме најпозитивните оценки и се утврди добар напредок во сите области и исполнување на сите задачи кои што беа зададени, вклучувајќи го и вклучувајќи имплементацијата на договорот од Преспа. Сите верификуваа дека ние го исполнивме нашиот дел од задачата. Никој од нас во овој момент не бара ништо дополнително за да се донесе одлуката за почеток на преговори. Она што е битно да се знае дека топката е сега кај европските институции. Пораката од Берлин, и вечерва има сообщение ново објавено од кабинетот на канцеларката Меркел, каде што се пофалуваат реформите кои што се случувале до сега, каде што се кажува дека Македонија, Северна Македонија граби напред и каде што се кажува дека треба да се очекува оваа година да има чекор напред во европските интеграции. Пораката од Берлин беше јасна. Тоа е, вие го направивте вашиот дел. Според календарот на германскиот Бундестаг, тие имаат закажано сесија за одлучување за ова прашање и за Северна Македонија, и за Албанија во септември. И на некој начин добивме цврсти гаранции дека тоа ќе биде исполнето. Она што го очекуваме идната недела од клучниот состанок на Советот на министрите и Европскиот Совет е да се донесе заклучок за Република Северна Македонија, кој што ќе ни даде известна предвидливост за почеток на преговорите до крајот на оваа година. Калевска, денеска во Собранијето имаше и германски пратеници кои токму дојдоа и беа јасни со пораките дека Бундестагот во септември ќе го разгледува ова прашање. Имавте ли средба и кои се нивните да заклучаци? Токму така, значи прилично една символика денеска премиерот, нели
беше на средба со госпоѓата Меркел, но истовремено во собранието на Република Северна Македонија беше присутна делегацијата на од германскиот Бундестаг, кои што тоа се пратеници кои што се задолжени нели за соработка со земјите од Југоисточна Европа и балканските земји. И ова посета, иако беше планирана поодавна, сепак се случи во еден многу, многу интересен момент, така да ние сабајлево, значи имавме и комисијата за надворешни работи и комисијата за европски прашања каде што сум јас член, имавме средби со делегацијата предводена од Јосип Јураковиќ. Всушност она што беше дискутирано на таа средба во цело се поклопува со она што го слушнавме и како соопштение или дадено од страна на владиниот кабинет, од страна на премиерот Заев и госпоѓата Меркел, но и ова што сега го кажа владиниот представник, бидејќи сите пратеници на Бундестагот кои денеска беа тука, го повторија токму тоа, дека Република Северна Македонија ги исполни сите задачи кои што ги имаше да ги исполни во овој период од минатата година до сега, и дека сега всушност одлуката е на Европската Унија. Значи, ние немаме дополнителни задачи, тие искрено се залагат и очекуваат, значи, беа од различни политички партии представници, и сите беа едногласни, дека заслужено е местото и очекуваат датумот за преговори да биде испорачан, но факт е дека поради обрските, поради тоа што самиот парламент, значи во јули-август нема сесии, тие кажаа дека од техничка природа невозможно е, имајќи преди сите случувања кои што беа во нели со европските избори, дека технички е неизводливо да Бундестагот заседава за ова прашање пред септември. Но тие се цврсто уверени дека во септември треба Македонија, значи дали заедно со Албанија или одвоено, бидејќи нагласија, како што и ние сите нагласивме, дека Македонија не треба да биде заложник на ниту една држава, вклучително и Албанија. Холандија, доцна Синоќе, го потврди одвојување тоа Македонија-Албанија пакетот. Тоа е барем според мене, но и од она што денеска на состанокот се случи, се слушна и од страна на пратениците од Бундестагот, дека тие се согласуваат дека во никој случај очекуваат и би било добро, значи да се оди во пакет, но тоа не мора да се случи по секоја цена. Оттаму јас сум прилично задоволна од средбата која што, дури да кажам, многу задоволна од денешната средба во собранието и од нивната искрена заложба и одсликувањето. Тие се навистина познавачи на сите состојби во регионот. Јас морам да кажам, да истакнам и дека беа навистина многу-многу задоволни, бидејќи на самата средба учествуваа пратеници од сите политички партии, значи позиција, опозиција, независни, и сите кои што говоревме, говоревме едногласно. Значи, ние рековме да за многу работи не се согласуваме, имаме жустри расправи во парламентот, но сме сите едногласни дека Македонија го испорача она што од неа се очекуваше и Македонија мора да го добие она што го вети Европската Унија лани. Да, Неловски, во контекст на ова дека заложбите се едногласни и на власта и на опозицијата, говори неодамнешната изјава на лидерот на ВМРО-ДПМНЕ Мицковски дека и вие како партија сте отворени за соработка со актуелната власт
поделот на евроинтеграциите? Па добро, кога говориме за датумот за преговори, мојот одговор би го поделил на три дела. Најпрвин, во првиот дел би ви одговорил и на вас. И госпоѓата Калевска напомена, значи, денешната средба со представниците од Германија на дел од нашите пратеници и законските решенија кои што беа од реформско значење, односно кои што изминатиот период беа гласани во собранието, како ВМРО-ДПМН, покажавме која е нашата пределба и дека важна ни е европската агенда на Македонија. Така да, како и досега, ВМРО-ДПМН одлучно ќе продолжи да ги поддржува сите законски решенија, се со цел да Македонија дојде до посакуваната Европска унија, се разбира. Но не можам да не истакнам дека кога збориме за преговорите, мора да се напомене дека датумот за преговори не е магично копче. Кога и да дојде тој датум, во тој дел на прашањето ќе одговорам во третиот дел за кога ќе дојде и зашто не е дојдено. Значи, не е волшебно копче кое што ќе ни ги реши сите проблеми. Значи, владата не само декларативно не треба да се залага дека има европска агенда, туку тоа треба да го покаже во пракса, за жал, со низа одлуки кои што ги прави во најразлични ресори во изминатиот период, за жал, покажува дека степенот на корупција и криминал се уште висок, тоа е потенцирано и во извештајот на Европската унија. И едноставно, кога и да го добиеме тој посакуван датум за преговори, реалноста во Македонија ќе остане иста, односно луѓето кои што ги одгледуваат праските во Росоман, како што ги фрлаат денеска во своите ниви, ќе ги фрлаат и по добивањето на датумот на преговори, бидејќи, како што кажав, владата треба да си ги засука ракавите и да престане да има поприоритетни прашања од граѓаните на Република Македонија. И во третиот дел од одговорот, жалам што говориме еве денеска тука сите ние за датумот за преговори, а како представниците на владачкото мнозинство да имаат одредена амнезија и не да, споменуваат... Беше само како вовет во вечерашнава дебата, секој посебно на почеток, а потоа ќе ја развиеме дебатата. Значи, јас сакам да порачам и до моите соговорници, до Зоран Заев, дека граѓаните немаат колективна амнезија, дека граѓаните помнат дека Зоран Заев на 2. јули 2018 година го рече следно. Скрининг процесот ЕУ го почнува на 17 јули овде во Македонија. Европскиот совет никогаш повеќе нема да се навраќа на Македонија да утврди датум за преговори. Овие два аргументи се сериозна потврда дека Република Македонија доби датум за почеток на преговорите. Соговорничката Калевска најверојатно е подобро запознаена бидејќи претпоставувам била присутна кога ова премиерот го кажа. Значи ова е изјава на Зоран Заев на 2. јули 2018 година. Подоцна во текот на годината истиот тој човек дава изјава добивме датум за преговори во јуни 2019. Не само Зоран Заев кој што не е наш премиер, го имаме и владиниот поранешен портпарол Миле Бошњаковски. Јуни 2019 е кристално јасен датум за почеток на преговорите. Дополнително и вице-премиерот Османи, јуни 2019 како датум од Европска унија е најповолен за Македонија. Значи имаме сега ситуација кога веќе сме јуни и без тронка срам, не зборам за моите вечерашни соговорници, зборам за целокупното владеочко мнозинство, заборави дека година дена уназад ветуваше дека ќе имаме датум за преговори во јуни, за да дојдеме денеска и да кажеме во јуни поради технички причини, еве слушаме и дека Европската унија топката е таму, не е повеќе кај нас, значи ја успеавме да префрлиме топката во Европската унија и да чекаме на нив. Да напоменам, иако јас се надевам искрено дека ќе добиеме датум на преговори уште во јули или пак во септември, сум известен скептик и морам да напоменам дека изјавата на владиниот пиар и изјавата на госпоѓата Меркел денеска не се исти, барем за мене или аз тоа што го читам. И да заокружам во однос на ова, најтрагичното нешто е што денеска говориме дека ќе добиеме датум за преговори во 2019 октомври месец, а во август месец 2018 година беа потрошени над 100.000 евра за прослава за добивање на датум
за преговори. Тоа е за НАТО. Не, упорно грешите. Не, не. На ВМРО представниците упорно грешат или намерно? Бојан, не грешам. Тоа е за НАТО, господине Неловски. Вака сега. Убаво проверете, тоа е за НАТО. Ќе проверам сега и имам проверено. Значи, а до декември сме членка. Дека вие сте, еден од ретките советници на Зоран Заев кој што си ја заврши работата, не се ни сомневам, иако така имаме плеада на од инфлуенсери на социјалните медиуми до останати, само уште 10 секунди. Дали ова е споделено од вашиот профил, господин Маричич, на страната Facebook, од официјалната страна на владата? Сигурно. Е, така, ова е, значи, според вас, овој линк... Што пишува само... Не е важно веста. Ова е линк од Facebook страницата на владата на Република Северна Македонија. Значи, на владата на Република Македонија. Почевте да користите уставното име на држава? Не, не. Се уште не. Ке кажам, никогаш нема да користам придавката. Значи, ова е официјална страна и е нај... меродавна според вас за споделување на информации поврзани со владата, бидејќи ја споделувате. Секако. Така. Е, па истата таа Facebook страница, на 14 јули 2018 година, ако може само камерите да го фатат ова, зашто ВМРО-ДПМН не лаже, туку тоа го прави владата, го објавил настанот за голема граѓанска прослава Македонија во НАТО и ЕУ. Во описот на настанот, не, се извинувам, во описот на настанот, јасно и гласно потенцираме, Македонија започнува нова приказна. Добивме покана за членство во НАТО и датум за преговори со Европската унија. Ако може уште еднаш само камерите го забележат тоа, барем доколку ја терате таа агенда дека... Да си одиме ние. Не, извинувам, да се доискажам. Ако ја терате таа агенда дека не сте го кажале тоа, барем замолете ги службите кои што ги работат социјалните мрежи, имаме 120 во таа служба, да го избришат овој настан и овој ивент. Значи овде јасно, ако јас не знам да... Поентата, господо Калевска, е дека година дена продолжувате да лажете македонската јавност. Дека имаме премиер на држава кој што јавно излага и кажува во 2018 дека е добиен датум за преговори на Република Македонија, а денеска говориме дека ќе го добиеме тој датум во октомври. И ние е сосема нормално што го кажал тоа. Тоа е проблемот, што за жал власта мисли дека граѓаните имаат колективна амнезија. Еднашка треба да направиме разлика помеѓу суштината и формата и помеѓу лагата и вистината. И мислам дека доволно слушаме, мислам... Мора да интернират реформатори, зачи гледно меѓу партијиве, нема став за ја. Токму тоа ми беше Богоевски проевропски активист од ВМРО-ДПМН. Да. Ова е целосно спротивно од она што јас денеска го слушнав на состанокот од дури со вашите колеги. Може би дајате збор. Се извини. По пракса е за Европската тунија. Да го слушнеме размислувањето и на Богоевски, за потоа да развиеме дебатот. Одговор, дали ова истата Facebook страница? Ќе ви дадеме одговор, нема да се грижите. Во овој момент има нешто што упорно се обидувам да го разберам, но не можам да го разберам, а тоа е фиксацијата на политичари од опозиција од власта на датумот за преговори со Европска унија, кој како постапка за отварање на тие преговори е чисто само одлука, односно најава која ќе отпочнеме преговори со Европската унија. Во суштина, јас денес се обидов да најдам информации доволно, бидејќи представниците од власта тука се во пренос пред нас. Они доаѓаат од Берлин и ги имаат од прва рак информациите. Ние сме малку исклучени, но може да имаме целосни информации, но од оние информации кои ги имаме е тоа дека првата меѓувладина или поточно конференција помеѓу македонската влада, која и да е таа во декември, и Европската комисија, која и да е таа во декември, зашто имаме нова Европска комисија, де факто е почнување на преговори со Европската унија. И јас како македонец се радувам на тоа, бидејќи мојата Македонија конечно затрнува по патот на Европската унија. Сега има тука еден проблем. Тоа е нервоза на националистите на целиот Балкан. Тие го губат аргументот, односно ги губат, како да кажам, платформата за действување, бидејќи ако исчезнат проблемите на Балканот, тоа ќе исчезнува потребата од постоење на националисти, било тоа да се во Македонија, Србија, Бугарија, Грција, Албанија или било каде. Овие чекори на Република Македонија, односно самата евроинтеграција, прави на моменти се изненадувам од реакции и од соседните држави, од луѓе кои не очекував да застана на таа страна на
фрлање сопки на Македонија на патот кон ЕУ, бидејќи де факто они биле скриени националисти, зашто поинаку не можам да разберам кој е мотивот кој ги мобилизира да изастанат на Република Македонија на патот кон Европската Унија. И тука, од друга страна, бара македонски одговор. А македонскиот одговор кој содржи нашето име во ВМРО-ДПМН, тоа е Македонско национално единство, кое за жал во ВМРО-ДПМН многу малку го научивме или го практикуваме. Нашиот одговор треба да биде Македонско национално единство тука, консензус помеѓу политичките субјекти и поединци, интелектуалци, институции и така натака, и МВО сектор, да одговориме на сите тие сопки, да ги надминеме, да излеземе од таа бара во која се давиме години и години, и конечно, еднаш, да донесиме консензус дека друга алтернатива за Македонија, освен НАТО и ЕУ, нема. Во овој момент, мислам дека тие дискусии кои, еве, се случуваат, може би се не вечерва, ќе видим понатаму, меѓутоа се случуваат во социјални мрежи и во партиските сообщенија, но и као одредени академици, за жал, како да намерно се дава храна на евроскептицизмот во земјата. Треба едно да разбереме. Евроскептицизмот директно ја сечи гранката на која седи Република Македонија како држава. Ја сечи државноста на Македонија. А ние македонците друго немаме освен македонската државност. Ако ние ради инат, личен антагонизам, меѓупартиски инат, или било каков меѓунационален, или без разлика кој идентитет го имаме, ако ние го храниме евроскептицизмот, ние уништуваме директно македонската државност. Затоа што македонската државност постои поради вредностите кои ги спостави она позвоена Европска Унија, и македонската држава постои поради слободата која САД ја наметнува на светски рамки. Да не се лажеме. Старите непријатели на Македонија се појавија последниве 3 месеци. Ги гледате. Старата Европа ја гледате, она предвоена. Ја гледате солидарноста на официален Париз кон Белград по косовското прашање. Ги гледате духовите од предвојната. Јас барем ги гледам многу јасно и гласно. И ако ние не научиме да се абстрахираме, да излеземе од таа предвоена приказна која ги направи македонците да доживеат национални катастрофи, ние изгубивме милиони македонци раселени светов од тоа што немавме разум и ум од такви приказни. Ако ние не се абстрахираме од тоа и ако не ја земеме оваа шанса на така наречената глобализација која оди во привод на македонската државност, без разлика како ја чувствува французите или германците, воопшто не ме интересира. Ме интересира македонските национални интереси. Тогаш ние самите си ја уништуваме шансата во 21-виот век да направиме просперитетна македонска држава. Додека ова не го научиме ние, ние тешко дека ќе покажеме државотворен капацитет како нација. И мислам дека треба да поработиме наредниве 6 месеци, пред почеток на преговорите, да ги билдаме капацитетите на македонската држава, а тоа се институциите на државата, да се подготват за успешно спроведување на тие преговори. Да, при тоа тука власта има еден проблем. Зборуваме цело време за киднапирана држава од Никола Груевски. Зборуваме за киднапирана патриотска агенда. Од друга страна, јас имам друга забелешка кај оваа власт. Забележувам киднапирање на европската агенда. Не може сега, како што беа ексклузивитет патриотите на Никола Груевски, сега да видат европејците на Зоран Заев. Као сите другите ние, сме против Европска Унија. Оваа влада мора да се отвори, не владата, државата, пошто владата е една институција од државата, државата би требало да биде многу повеќе од тоа, да се отвори за градење на институционални капацитети за брзо завршување на европските преговори. И јас сум сигурен дека ние имаме можност да направиме квалитетен тим да ги завршиме тие преговори во рамки на воспоставените период од 4 до 6 години. Бидејќи, а ако продолжиме вака, ќе траа 10 години, минимум. Да, сега, и толку и се предпоставува. Наша е македонска одлука. Ако не сакаме, не мораме. Техничко прашање е добивањето датуми за почеток на преговорите, но она што следува потоа е долготраен процес. Е се прогнозира до 2025 година. Јас би сакал да одговорам. Да, слободно. И во врска со ова што Неловски го потенцираше тука околу датумот за преговори и она што беше објавено од владата. Прво, во голема мирка се согласувам со тоа што кажа господинот Богоевски. Мислам дека
една вистина жалосно што раководството на ВМРО-ДПМНЕ во овие моменти, наместо да вади скриншотови од Фейсбук, ја пропушта шансата да се обедини околу национален интерес. Мислам дека не е вистинското прашање, господин Еловски, зашто се правеше прослава за НАТО. Вистинското прашање е зашто господинот Мицковски не беше на прославата за нашиот прием во НАТО, кога се креваше знамето на НАТО Алијансата пред владата на Република Северна Македонија. Мислам дека е тоа жалосно, затоа што би требало сите да се радуваме кога се остварува некој стратешки интерес на нашата земја. Истото е и сега, и со Европската Унија. Бидејќи мафтавте со некакви датуми, велете дека не е точно. Еве, јас ќе ви кажам што е различно од јуни 2018 до денеска. Како технички координатор на преговорите од наша страна, вчера се вратив од, односно, учествував и завршив со председавање на нашата делегација на 20 скринингот за 23-тото поглавје поред. Значи, 23 поглавја ги поминавме во технички скрининг со Европската комисија и со делегацијата на Република Албанија од јуни минатата година до денес. До крајот на овој месец ќе бидат 27 вкупно. Ќе признаете дека тоа не е стоење во место, туку дека е тоа некој еден чекор понапред од она каде што сме биле во јуни минатата година. Значи, работите течат, во јуни минатата година е отворен патот за техничкиот скрининг, техничкиот скрининг тече за 23 поглавја, подготовките течат. Јас ве уверувам дека секој проевропски човек кој што има компетенција и сака да се вгради во тимот за преговори, ќе има таа шанса. Без разлика дали бил од СДСМ, од ВМРО-ДПМНЕ, од ДУИ, од било која политичка структура. Секој заслужува да се вгради во Европската единина на својата татковина. Така што, немаме ние амнезија, немаме година дена чист напредок, кој што е верификуван во извештајот на Европската Унија, кој што е верификуван во најновото вечерашно сообщение на канцелар Амт, на кабинетот на канцеларката Меркел. Еве, го барав за да го, видиме и да се уверите дека на вистина нема ништо спорно. Вели, Северна Македонија прави крупни чекори напред во реформите и значително ја подобри својата позиција за приближување кон ЕУ. Се наведува во тоа сообщение и ги набројува успесите во сите, четири дела. Тоа е заеднички успех во еден дел и на власта и на опозицијата. Знаеме за колку закони гласовме заедно, знаеме дека имаше и пратеници кои што се одважија и покажаа вистински европски дух и гласаа за референдум, односно за уставните амандмани по повод договорот од Преспа, и сите тие луѓе се вградија во овој момент. И ние сега се наоѓаме во момент кога што треба идната недела да добиеме еден заклучок кој што ќе ни гарантира процес, значи не само датум, како што кажа Богоевски, туку процес на почеток на преговорите до крајот на годината. Редоследот на нештата е тој. Најпрво се добива одлука, потоа се задолжува Европската комисија да го подготува преговарачката рамка, таа преговарачка рамка ќе биде потврдена потоа од Европскиот совет најверојатно во на есен, во октомври, заедно со потврдување на одлуката, и во наредните месец-два, значи декември, јануари, треба да започне да биде првата меѓувладина конференција, која што е само формален почеток. Тоа се се формалности за кои што ние може и треба да дискутираме, но суштината за мене и главната вест за мене е дека нашата држава добива, почнува преговори со Европската Унија во 2019 година. После 15 години чекање. Ние немаме амнезија, дека 10 години бевме во тунел, во дупка, не можевме да излеземе. Сега во рок од 2 години се наоѓаме во оваа позиција, дискутираме дали ќе почнеме во јули или во септември. И јас искрено, како македонец и како граѓанин на оваа држава, се радувам на тоа. Последно, во однос на европското однесување во пракса. Ние имаме во изминатава година работи кои што, за кои што предходно ни требаше посредништво од еврокомесарот Хан. Имавме успешни председателски избори, имавме двотретински закони гласани без посредништво, без да дојдат специјални представници и претеници гласани во собранието, значи со интерен политички диалог остварени. Имаме ДКСК, Државна комисија за спречување на корупцијата, која што не поштедува никого. Само за 2-3 месеци има 300 случаи. Знаеме, предходната комисија немаше случаи со години.
Значи, атмосферата на политичкиот диалог е променета. Дали има проблеми? Секако дека има. Дали треба, ни треба уште време и напор да ги решиме? Секако дека да. Меѓутоа, дека има напредок, тоа никој не може да го оспори. И во сите тие, во целиот тој напор, во ниту еден момент, владата нема заборавено. Ниту маката на луѓето во Росоман, ниту маката на тутунарите, ниту... Знаете каков пакет на социјални закони беше донесен за да им се помогне на најзагрозените и најсиромашните, и тоа ќе продолжи. Повратот на ДДВ почнува од 1 јули, невработеността се намалува и така натаму. Калевска, во контекст на ова што го спомена и Маричич, двотретинско мнозинство, закони донесени со двотретинско мнозинство. Премиерот во една изјава кажа дека стравува од... на тамошна поддршка двотретинско мнозинство доколку земјава не добие датум во јуни или јули. Па видете, јас не би сакала сега да парафразирам што кажал премиерот и кои се стравувањата, сепак премиерот своите изјави ги темели на многу посопствени информации кои што тој ги има и што е должен како премиер да ги има. Но јас, оно што можам да го кажам од фактичките случувања во парламентот, им предмалку реков дека ние во парламентот, што се однесува до системските закони, реформските закони, закони кои што ние во овој период навистина бевме должни да ги донесеме, значи дали се тоа нови закони или измени дополнувања на веќе постоечки закони кои што знаменце мора да бидат усогласени согласно европските директиви како би ги исполнили, би имале добар напредок на тој план, ги донесовме. Значи, со поддршка на опозицијата. Она што навистина беше проблематично и што до крај беше неизвестно, беше процесот на носењето на уставните измени заради нели имплементација на договорот од Преспа. И да, тука осумте пратеници беа клучните пратеници, затоа што ние во тој момент и тога, значи јасно е дека ја немавме поддршката, значи зборувам како парламентарно мнозинство, немавме поддршката од опозицијата. И не само што ја немавме поддршката, туку се обидуваа на секој може начин да го обструираат тој процес, вклучувајќи нели со бојкотот на референдумот. Но се она друго што значеше реформски закони, јас пак ќе кажам, опозицијата имаше конструктивен пристап. Јас можам да го поздравам, тој пристап, го спомена и Маричич, законот за спречување на корупција и нели формирањето на државната комисија за спречување на корупција, кој што помина во еден многу инклузивен процес, со расправи, со амандмани, а самиот избор, кој што беше навистина организиран крајно транспарентно, согласно условите нови во тој закон, и јас искрено се надевам дека и понатаму ќе го следиме тој пример, да, и веќе почнуваме да го следиме. Тоа се очекува и за законот за јавно обвинителство, така, кој е во постапки, така, кој е еден од клучните, знаете, ова што покажа, треба да се донесе во овој период. Овој закон и начинот на избор на Државната комисија за спречување на корупција покажа дека оваа држава има капацитет и кога се има политичка волја може да се направи. Знаете, во оваа година дена многу невозможни мисии што ни се чина излегува дека се возможни. И на крај повторно ќе дојдеме до свесноста, политичката волја, и тука се согласувам со Петар, дека ние конечно треба да разбереме сите што е национален интерес. Кои закони, кои процеси се од национален интерес и каде треба инклузивен процес. Значи, едно е идеологијата. Ние сите имаме различни толкувања, различни мислења. Можда јас мислам сосема спротивно од мојот колега кој што седи од спротивната страна за патот по кој што треба се движиме. Но целта, за начинот, ама целта треба да ни биде иста. И кога веќе утврдено и знаеме што треба да направиме,
за таа цел и затоа говорам, ако навистина сме искрени дека немаме друга алтернатива освен ЕУ и НАТО, тогаш не може да имаме за одредени работи, за одредени прашања, во одредени клучни моменти, да, однесување на опозицијата, јас се извинувам, ама како слон да пуштите во стакларска радња. Она што постојано го потенцира. Да, повеќе пати опозицијата беше вака прозвана во излагањето на моите двајца соговорници. Првин, наискрено, многу контрадикторности во вашето, за жал, кажување вечерва. Бидејќи во неколку наврати, само се извинувам, ако јас не лего во вашиот збор, во неколку наврати кажавте дека опозицијата покажала конструктивност за многу важни прашања кои што се дел од патот за Европската унија, а од друга страна кажувате дека опозицијата е неконструктивна, сега кажавте. Па, не, јас опозицијата реков само дека не е до крај консистентна и Консистентна опозицијата. Вие како владеачко мнозинство треба и нормално е кај знаете, опозицијата е коректив на власта и опозицијата не може да се согласи со се што власта прави, што е и нормално и затоа токму ве критикуваме. А ни давате, искрено, бајаги вака материјал за критика. Мислам, не поединечно вас, двајца, владата. Владата. Види, господине Маричич, дали се критиките слаби или не, ќе каже народот на следните избори кого и да се. Но јас жалам повторно што најверојатно дали не бев разбран во првиот дел од излагањето или не сакале да ме разберат моите соговорници, јас не говорев за датумот за преговори, за колку не е тоа важно за влезот во Европската унија. Јас говорев за една состојба и претходно го кажав тоа што датумот на преговори, кога да го добиеме ние како држава, не ги менува работите, за жал. Ние имаме состојба во државата каде што лагата стана секој дневи и нешто нормално. Значи, за моите двајца соговорници се извинувам, не можам да не забележам, но кажаното на премиерот во една држава не е празно слово на хартија. Нешто што ќе даде изјава било кој премиер во некоја држава треба да се свати максимално сериозно и да се испочитува. Јас говорев за тоа дека ако лидер на опозиција ако каже нема да го бојкотираме референдумот, за потоа го бојкотирате, на такво нешто мислите? Да се доискажам. Ќе кажам и за тоа. Значи, ако премиерот на нашата земја се дрзнува вака ноншалантно да лаже за вакво важно прашање, значи пак ќе повторам, немало прослава, ќе добиеме датум во јуни и така натаму, покажува во каква алармантна состојба се наоѓа Република Македонија. Во однос на референдумот, нова маса, не сум само јас, нова маса има уште еден член на ВМРО ДПМН, и кој што имаше различен став во однос на референдумот од мене, но двајцата имавме во рамки на нашата партија и колко што знам, тој не го бойкотираше референдумот, а јас не излегов да гласам. И се најдоа на жесток притисок од раковоството. Значи, во однос на притисокот би ве замолил да не го говориме. Дали го исклучивте Богоевски партија? Не е исклучен Богоевски. Богоевски член се уште на ВМРО ДПМН. Доа журирате членството Богоевски. Секако со задоволство. Да. Во присуство на доста сведоци на Обшинскиот комитет Карпиш. Она што сакам и што го начна госпоѓа Калевска околу носењето на закони, докаде е законот за јавно обвинителство, докаде сте, бидејќи факт е дека Европската унија не ни забележува на законите кои ни се со европско знаменце. Нашето законодавство е прилагодено кон европското. Но во голем дел, но примената во пракса на законите е тоа што изостанува. Токму во контекст на ова се и дел од барањата за новиот закон за јавно обвинителство. Боговски, реплика? Не реплика. Има тука еден многу битен момент. Тоа се вика аргументирање на позицијата, односно му даваме ние аргументи на позициите на држави кои се упорали своји проблеми лични, внатрешни, скептични околу потребата од брзо прошување на Европската унија. И тоа, за жал, можам пластично да го објаснам. Ние им ги пресековме рацете на нашите пријатели од САД и на канцеларката Меркел во обидот да го убедат председателот Макрон и француските пратеници и влада да дадат поддршка на нашата брза интеграција, бидејќи Макрон не може неговата позиција да ја брани со ставот затоа што многу
палеле и жареле овие жолтите елици по Париз или дека има проблеми социјални и други из Франција, него мора да најде аргумент што е проблемот со Македонија. Кога ние не можеме да донесиме закон за обвинителство, бидејќи сакаме да ги покриеме собствените нечистотии, визави интересот македонски национален, и кога ние ќе направиме такви радикални чекори, со такви амнестии, за да дојдеме до... Знаете сега, па и многу е битно, ако воетиката вика, целта ги ограничува средствата, тоа е етика, а не ги оправдува. Туку ги ограничува. Ако ние се бориме, јас борувам за етика на вистинските етичари, Макиавели е далеко етиката. Ако ние сакаме да се европеизираме, ама низ тотално антиевропски методи, принципи и постапки, тоа не е европеизација. И тоа му даде, им даде аргументи, посебно тој проблем со правосудството во Македонија, неуспешната борба против корупцијата и криминалот, ненаправените навреме реформи во судството кои се очени, сето тоа, тоа е даде аргумент на луѓето кои, скривајќи ги собствените слабости, ги искористија тие македонски слабости да не спречат да бидеме час поскоро, ние ќе бидеме во Европска унија, но да бидеме час поскоро во Европска унија. И нашите пријатели на некој начин немаат аргументи да не презентираат соочени со нашите слабости во Македонија. Второ, кога се зборува со европските национални влади кои се репрезенти во Советот на Европа, на нив не треба да зборуваме кој е македонскиот национален интерес, кај ли ми е на нив за македонскиот интерес. На нив треба да ми зборуваме кој е нивниот национален интерес да ја прима Македонија во ЕУ. Тоа е првата лекција по преметот лобизам, лоби и лобизам кој сум го полагал на универзитет. За тоа да успеемо да направиме, ние треба да им соопштиме дека кризата која тлее на Балканот може да запали пожар кој ќе ги кошта пута илјада по илјада пати гаснењето на тој пожар, ќе ги кошта многу повеќе, околу што ги кошта приемот на една мала Македонија во ЕУ. Многу помалку ќе ги кошта просперитет на Македонија, која тие ќе подхранат, ќе подкрепат, нормално, отколку да го изгасат пожарот кој може да бубни на Балканот. Во оваа констелација, со такви чудни сумнителни подгорички групи, со проблемот на Босна и на Косово, проблемите во соседна Албанија, која патем речено е се уште на некој начин пакет со нас, иако Холандија помага на тој правец. Сето тоа, бара од наша страна мудрост и дипломатска вештини да им објасни националните влади, без разлика дали се во криза како Курцовата влада или се комотни како Шпанската влада, да им објасниме дека Македонија е поевтина да биде членка на ЕУ, околу да се запали. Да, а за она што треба Македонија да направи и каде е најкритичната или најслабата алка во процесот кој ни следува, ќе одиме по рекламите или може да се доискажете во врска со Бугојски, само кратко биде. Само кратко. Значи, јас се согласувам, прво ќе знам со тоа што се согласувам во целост дека Македонија, во овој момент, Македонија не треба веќе да кажува што направила, што не направила и зошто Македонија и треба на Европска Унија. И тоа е денеска, токму тоа денеска и го говоревме на состанокот со представниците, колегите од Бундестагот. Бидејќи Македонија е дел, географски дел од Европска Унија, Македонија е на Балканот, Македонија е на Крстопатот и Македонија, значи, преку Грција е со Блискиот Исток. Значи, стабилноста на Европа и безбедноста и продлабочувањето на Европа и сочувување на принципите на кои што е Европска Унија направена, невозможно е без една цела Европа и без Балканот во неа. А Македонија е држава која што во овој момент е навистина најспремна. И зошто е најспремна? Тоа го кажува и самиот извештај. Јас
точно, јасно е тоа дека ние имаме се уште сериозни проблеми во одредени делови, да, во имплементацијата. Токму за проблемите, но факт е за имплементацијата... дека имаме добар напредок и тоа е оценет, значи, добар напредок во 2019-та, во 2018-та, во делот на правосудството, во делот на, на безбедноста и по, во после рекламите ќе ви кажам дека така не било во 2017-та, односно во 2016-та и 2015-та. Да, да испочитуваме и обрската, обрската на нашите коментенти. Останете на оваа фреквенција, се враќаме веднаш по рекламите Клик Плюс за Европска Унија и Македонија. Се враќаме повторно во Клик Плюс. Вечерва дебатираме за јуни, јули, не, ќе биде ли октомври датум за преговори за Македонија. Гости во студиото, Бојан Маричич, советник на премиерот и главен технички преговарач со Европската Унија, Снежана Калецка-Ванчева, пратеник од редовите на СДСМ, Владимир Ниловски, член на Извршниот комитет на ВМРО-ДПМНЕ и Петар Богоевски, проевропски активист и реформатор на ВМРО-ДПМНЕ. Господа, отворивме многу теми, но она што запревме е тоа што Македонија во поглавијата што ги отвара со Европската Унија, Маричич кажа дека до 23-то поглавие... Е, не е одат од прво внатаму, 23 се поминати. 23 се поминати, да. Но она што е најголема забелешка на барем европските представници се реформите во судството. Тука се најголемите забелешки, особено и Законот за јавно обвинителство. Статусот на СЈО, ќе почнам со вас, Неловски, бидејќи вие имате најголеми забелешки околу овој закон. Па ќе имаме ли наскоро консензус? Искрено, кои се информациите од вашата партија? Преговарачките тимови не знам во моментов до која фаза се дојдени. Ние како партија дадовме 67 амандмани кои што сметаме дека ќе помогнат во справување со проблемите кои што ги имаме во судството. Мора да се истакне дека ова законско решение е важно поради фактот што нас како партија ние од приоритет да судството во Македонија не биде повеќе диригирано. Не зборам само за овој период, туку зборам во целата историја на земјава. Морам да истакнам жалење за тоа што се уште излагаат одредени скандали кои што се поврзани со судството. Тука, значи, имаше пред известен период видео снимка од некоја вработена во судовите која што зима мито. Се уште немам информација до каде е постапката за таа жена, дали има воопшто некоја постапка и така натаму. Се уште немам, јас барем информација, може некој од соговорниците има, за до каде е скандалот со прислушкување во скопските судови. Нема никаква информација. Така да сметам дека ова е прашање кое што се надевам дека и ние како опозиција и власта ќе најдеме заеднички јазик, бидејќи пак ќе повторам, можеби во јавноста тоа СЈО е најактуелно и највеќе се говори, но мислам дека законските решенија кои што ќе се донесат, специјалното јавно обвинителство не е најважно, туку најважни се темелните промени во судскиот систем. Да, но она што е забелешката е околу користењето на бомбите во правосудството. Калевска, кои се вашите информации околу законот за специјалното јавно обвинителство, неговата улога, бидејќи тоа е еден од клучните аргументи што се бараат на патот кон неју? Јас оно што ја можам да го кажам е... И како адвокат, како гледате, да, како гледате на ова? Значи, кога почна разговорите, значи, јас бев дел од поширокиот тим, кој што го беше нели под раководство на Министерката за правда, заради усогласување на ставовите и разгледување нели на позициите и амандманите, како што кажа Овски. Но после неколку средби беше кажано дека би било подобро, и тоа беше на предлог на колегата, мој пратеник Антонио Милошевски, да преговорите продолжат во еден потесен формат, каде што ние како пратеници веќе бевме
исклучени во смисла да, нели, за да не да, да можат подобро да додат и кога ќе има одреден напредок да повторно се вклучиме. Но како е, како иде, јас од она што го слушнав и директно како дел од тимот, мислам дека не е искрен ставот и позицијата на ВМРО во носењето на овој клучен закон. Иако слушаме фрази дека е тоа заради независност на правосудството, заради владењето на правото, но искрено од она што јас го видов, од она што ги можев да видам и содржината на амандманите, јас мислам дека клучниот проблем е во тоа што си има заложба да со тие амандмани некако се направи, да кажеме, затварање на сите случаеви кои што беа поврзани со прислушувањето и кои што излегоа како материјали и продукти од прислушуваните материјали кои што се отворени од страна на специјалното јавно обвинителство и кои што се наоѓаат во судски постапки во различни фази. Дали сега има одреден напредок, но она што го знам од Министерството и од Министерката за правда, мислам дека се уште не е постигнат некој значаен напредок, иако има одредени средби и контакти. Маричич, колку овие внатрепартиски превирања околу носење на одредени клучни закони во правосудството, како преговарач, ви ја отежнуваат или олеснуваат работата? Бидејќи за носењето на овој закон потребно е двотретинско мнозинство. Видете, да се разбереме, текот на преговорите во моментот кога формално ќе започнат, ќе бара многу ситуации во кои што ќе се бара консензус, меѓупартиски консензус, односно вклученост на поголем број на пратеници од владеачкото мнозинство во собранието. Така што тоа не е некоја вонредна ситуација, но факт е дека во овој момент веќе предолго траат преговорите. Она што би сакал јас да кажам е дека Министерството за правда понуди еден текст кој што се базираше на одредени принципи. Тие принципи беа обезбедување на финансиската и институционална независност на сегашното специјално јавно обвинителство, кое што по тој закон може и да се вика поинаку, меѓутоа суштината да ја задржи на едно обвинителство кое што се занимава со нелегално прислушкуваните разговори во одреден период, кои што им беа предадени, кои што беа основа за нивен почеток на работата, и борба против висока корупција. Покрај тоа, да биде тоа тело независно и финансиски и институционално, исто така принципиелно е важно случаите да бидат расчистени, значи ниту еден случај да не биде затворен исклучиво по сила на тој закон. Тие случаи може да бидат затворени по сила на кривичен закон или закон за кривична постапка, меѓутоа не со нов закон за јавно обвинителство да ги затвараме случаите или да им пресудуваме, или како викаат, значи да не пресудуваме со закон, туку да пресудат судовите и да постапуваат обвинителите и да не се забошати одговорноста секаде каде што има основа за одговорност. Тоа е, беа принципите и тоа се принципите и позициите на владата во разговорите со опозицијата. Тоа се принципите и позициите и на дел од меѓународната заедница кои беа најзаинтересирани и се најзаинтересирани за ова да биде решено. Да бидејќи интересот... законот од Прибе доби поддршка од Рахин Прибе како експерт. А видете, ако ги тргнеме ние политичките калкулации, партиските калкулации на страна, лесно ќе се договориме и ако се држиме до некои принципи. При разговорите течат. Има размена на идеи, напредок нема очигледно, но јас мислам дека во наредниот период, во наредниве неколку недели и месеци ќе мора да имаме едно можеби појавна дискусија за да видиме кои се дилемите, кои се темите, кои се позициите, кои се стравовите и ставовите на опозицијата по ова прашање, да им се понудат повеќе опции на пратениците, можеби пратениците ќе дадат некои идеи за да можеме да дојдеме до таа бројка од 80. Колку овие партиски калкулации може да ни наште секако? Во парламентот, но целата работа е, да се извинам, целата работа е, ние се уште не можеме во парламентот да разговараме за законот. Законот не е стигнат во парламентот. За да ќе направите тоа што ќе ви кажат од други центри.
Друга ми е поента. Не би се согласила дека е баш друга ми е поента. Јас мислам дека она што може да се го направиш сам, не може да се го направи никого. Така да она што се го направи сео, самите врз себе, што се го направија, не можеше да го направи никој. Сео го изгуби комплетно кредибилитетот. Ја на почетокот сега... поддршката за сео беше да, една од најголемите од државата, да, дури повеќе од армијата на републиката. Во моментот, според оние сознанија кои ги имам од разговори со бизнисмени од градов, јас мислам дека ни е потребно специјално јавно обвинителство кое се запознанимава со специјалново јавно обвинителство. Тоа зборува дека ние, за жал, сме многу чуден ков на луѓе и не можеме да носиме одговорноста кон државата и кон народот. Оној народ кој ни дава плати, а на сео му дава и то како добри плати. На Македонија и треба сео. За жал, мојата партија е оптеретена од минатото. Многу ме жал заради тоа и не може да донесе разумен заклучок по тоа прашање, бидејќи е оптеретена и партијата со предмети, но и многу активни функционери во партијата, да не кажувам поранешни функционери во партијата. СДСМ има своји калкулации по однос на СЕО. Фактичката состојба говори дека тимот на СЕО го изгуби кредибилитетот. Тоа значи дека на нас не треба системско решение за јавно обвинителство во Република Македонија, кое ќе биде специјално за цела држава, за сите политички партии, за сите богати, полубогати, малце посиромашни бизнисмени, кога се влегува во притвор, тоа да не е бизнис на директорите во затворите, туку да биде притвор и да биде правда за оштетените страни. И тоа македонско ново јавно обвинителство, какво и да е, треба да добие полна поддршка од цело општество во плати, опрема, кадровска опременост, да добие се оно што значи едно силно, дури и невообичаено моќно за европски услови обвинителство, ако сакаме да докажеме на Европската Унија дека сме научиле лекцијата од се ова што ни се случува последниве 30 години. На овој начин, правење трговија со притвори и затвори, и декларативна на овој начин, наделење на декларативна правда во земјата, а глумење дека сите се колниме во таа правда, мислам дека на овој народ му е преку глава тоа дојдено, и на сите нас не е преку глава дојдено, и сите знаеме дека на тие одлуки на македонските судови влијаат и домашни и надворешни фактори. И мислам дека оваа влада тука многу потврли, попусто се да сама се фали ка направиле бог знае какви си реформи во судството, Министерството за правда е многу мрзливо, да не кажам невообичаено лежерно се однесува. Кога ќе кажете, малце вулгарно тоа звучи, малце... Тоа на Михајло Маневски беше многу активно. Малце арогантно тоа делува, дека ЕУ ништо од нас веќе не бара. Ние се направивме, ЕУ сега чека самите оди да направат. Не, не е вистина. Ние имаме уште многу да направиме за оваа држава да биде држава, а Михајло Маневски како кадар на комунизмот и на СДСМ, присвоен од Никола Груевски во ВМРО ДПМН, ја уништи правдата во земјава со тие законски решенија и промени. И до ден денеска ги судат ВМРОвците, како што ги суделе во време Југославија од Михајло Маневски, до ден денеска сега се судат сегашни ВМРОвците под членот на Михајло Маневски. Уште е советник на вашата партија во градско? За жал, се уште е главен во нашата партија. Ама знаете, последиците значи, тие се моменти, тие се моменти, кога доаѓаме до најдете момент соочување со вистината, редно да се соочиме со вистината. И ВМРОвците, и ДСовците, и сите други. Затоа што дека не се соочиме со вистината, со градење на култура на култура на одговорност, во ова, и тоа индивидуална одговорност, не колективна, оваа држава не може да биде вистински европска. Миловски? Па, во делот на довербата на специјалното јавно обвинителство би се согласил со Богоевски, но би го надополнил. СЈО ја заврши својата работа за која што беше за жал создадено, најверојатно, бидејќи во изминативе... Да, со поддршка од сите политички партии, учесници значи, во пржинскиот договор. Не велам дека нашата партија не учествувала во тој процес, но тоа не ги амнестира одлуките на Катица Јанева и специјалното јавно обвинителство. Значи, ние во изминативов период имаме над, не знам се, може да би пратеничката Каловска знае, колку милиони евра има изедено оваа институција, а за жал, освен прогонот на ВМРО-ДПМН, не гледаме ни еден друг
друга активност. Сега тука може би ќе ме нападнат моите соговорници, но видовме пред некој ден дека и коалиционниот партнер, каде што е во владата господин Маричич, има ликови кои што и функционери кои што се огрешиле пред законот, но за жал мораше да дојде некој од странство, тоа е Интерпол, меѓународните институции, за да ги поттргне работите кај нас, за да се превземат некои работи и да им се отворат очите на македонските институции. Никој не е поштеден, тоа значи дека никој не е поштеден. Јас не гледам, ако имаме еден конкретен случај во вашиот коалиционен партнер, како е возможно, и барем еве, тој човек или било кој друг член или функционер на таа партија, да не е во ниједна од финансиските случаи на специјалното јавно обвинителство или како има само за ВМРО ДПМН случај. Дополнително, морам да истакнам дека падот на поверението, довербата на граѓаните во СОЈО не е само во однос на справувањето со тие процеси. Ние, за жал, во овој момент имаме на улиците на Скопје и во Македонија на еден начин купи-продај механизам, каде што гледаме дека на сите страни фрштат снимки, разговори, се оценуваат бизнисмени и луѓе во држава. Еве, сега имаме случај каде што од некој човек од Америка пушта разговори кои што наводно беа сите уредно чувани, немаше пристап ни еден граѓанин до нив, зајав ги предаде до специјалното јавно обвинителство. Така да сметам дека сум за секој кој што се огрешил пред законот да одговара, но во еден транспарентен и судски процес кој што нема да биде диригиран и нема да биде однапред пресудата изречена. Значи, вака, јас навистина не можам да разберам. Од една страна, значи, велите сега, завршите излагањето, дека сте за секој да одговара што се огрешил во еден транспарентен судски процес, а од друга страна, значи, правите, односно, не правите ништо за да го донесеме законот за јавното обвинителство, во кој што специјалното јавно обвинителство, популарно кажано специјалното јавно обвинителство, ќе биде, значи, дел инкорпорирано и системо јавно, во системот на јавна обвинителска служба. Значи, едно со друго тоа не оди. Невозможно е да вие тоа го барате, а од друга страна барате она што барем јас, пак ќе повторам, го видов со вашите амандмани, всушност, значи, барате целосно стопирање на работата на специјалното јавно обвинителство. Вие тоа го барате. Специјалното јавно обвинителство. Јас не сакам да говорам за закон низ персонални решенија и низ одредени успеси или неуспеси. Можда и јас лично имам одредени забелешки за како се водат одредени процеси, дали требало да биде прво тој процес или, или друг. Значи, но тоа не сме да биде пречка за она што значи обштествен консензус, значи заеднички консензус, дека ние конечно треба, значи, да создадеме систем во кој што правото ќе владе подеднакво за сите и секој оној што се огрешил ќе одговара. Велите дека биле само функционери на ВМРО. Па добро, да заборавиме, мислам, тие прво, кој прислушкуваше, што све во тие разговори? Треба се уште да... И па, а јасно и кој ги уништи машините со кои што се прислушуваше. Значи, не сакам да, значи, мислам дека стварно е дегутантно да се навраќаме на тоа. Но едно сакам, значи, прво сум правник по вокација, 30 години сум адвокат. Владењето на правото е темелната вредност на секоја држава, но исто така еднаш нарушен систем, значи, ма тоа фускулално е. Ама не фускулално, значи јас да ви сработено по темата. Ако јас се конкретен резултат, еден. Оставете тоа, дали задавање на правото, дали вие мислите се, дали вие мислите дека за 2 години албанците, македонците, ромите, сите сме. Значи, не спомнувам јас никој, јас ви кажувам дека за 2 години реформи во таков не може да биде. Не, не, знам. Ама затоа па Сваровски судии кои беа толку омразени од тие бомбите,
ликуваат во Република Македонија. А што мисли, да, а што направи тоа собрание кој има надлежност да ги промени работните условия? Значи прво да ви кажам, собранието ги донесе закон, собранието не ги избира судијата. Две години спие во комодитет. Ама да се разбереме. Спие во комодитет значи, на власт. Да се разбереме, ова собрание го донесе закон за судови, нити закон се за постигна реален резултат. Значи, но собранието не ги бира судиите, ги бира судскиот совет судиите, а не собранието. Ние не можеме како собрание да разрешиме судија ниту да го казнеме. Гласаат судиите го непосредно. Богуевска судиите не е така. Ма концептот е не е така. Имате ли сега конкретна власт? Од местна задруга во Бајчино, не ги мешајте работите. Има подолба на власта. Не ги мешајте работите. Значи ако ние зборуваме за сија власта во свој раце и покажете што знаете. Или доста се бараат екскюз оправдување на сметка некој друг. Знаете со што ќе се согласам со вас? Никој не може да поддржи повеќе вакво однесување од владата. Преземете си ја власта. Барафте власт. Генерален реизбор барате на суди. Имате власт. Локална, централна, влада, председател на републиката сега. Се ця власт имате. Што гранијето мнозинството. Луѓе, преземете си ја власта и одговарајте за неја. А не може вака секојш има некој оправдување. Значи вака да не разбирате? Значи или владеете, или не владеете. Значи, владењето одразбира поделба на власт. Во демократска држава поделба на власта. Секоја влада која што ќе се дрзне, значи, да се меша во судскиот систем, нема владење на право. Како ќе им спорашаме правда на граѓаните вака? Она што владата треба да го направи, парламентот што треба да го направи, е да воспостави законска рамка. Како ќе им спорачаме граѓаните правда? Законската рамка веќе е спорачана. Сакате судија да бидете Богоевски? Законската рамка е законската рамка е сега треба да видиме дали конечно тој систем ќе функционира и дали судиите што се огрешиле а ги има такви и тоа Сваровски судство не е искоренето, тој клиентелизам и корупција постои, но мора индивидуална одговорност да има, затоа што јас исто не прифаќам да кажеме дека судството не е корумпирано и сите судии во исти кошта ги ставаме. Ама утврдете ја две години. И во таа насока треба да одиме и тргнати сме во таа насока. Но вие сакате за две години се што се руинираше. Знаете зашто Гуевски да владееше 10 не години? Може. Зашто даде 10 гола во првите 2 минути? Резултати сега имавме на приказ на ние. Во секоја држава. И 6-та и 7-та. Дајте гол, барем еден. Да ве слушнеме и вас и господа, имаме уште некој 5-6 минути до крајот на вечерашната дебата. Еве, јас се така за Богоевски, Момировското сваќање на комплетна власт не може да биде исто со ова денеска. Комплетната власт не подразбира да се диктираат судски пресуди од извршната власт, ниту пак да им се диригира на судиите што да работат и како да работат. Предпоставките само ќе ми дозволите. Тие 10 гола ги даде избега во Будимпешта вашиот почесен председател, така е? Точно. Значи, денеска тие кошеви или голови треба да имаат ефект во корист на државата, не во корист на политичка гарнитура. Поентата, јас ве сваќам што сакате да кажете. Задача на Министерството за правда и на владата е да овозможи секој кој што да има индивидуална одговорност, да има систем кој што нема да дозволи да судовите бидат под контрола на извршната ниту на, значи да биде да има вистинска подолба на власта. И ке има систем во кој што нема да има недопрени. Кој ќе понесе одговорност за што дали е направен извештај, дали е на политички момент? Мом? Кој ќе понесе одговорност за што денеска немаме датум за преговори? Еве за судството вие немате надлежност. Имате е, така, ја не велам дека немаме надлежност. Кој ќе понесе одговорност? Јас, ако ми дозволите, ако ми дозволите. Октомври, ќе дозволите ли го? Не, не, јас тоа го анализирав затоа. Мора да сноси некој одговорност. Јас, ако не за судството, за политичките моменти. За судството треба да сносат одговорност тие кои што одлучуваат во судството. Јас се согласувам, еве и трнате процесот. Има законски основи да бидат сменети. Има и демократски што... и недемократски принципи на практикување на власт. Вие сакате во местна заедница да се бираат судии, така како што било до пред 2 години. Не. Тоа сакам да се бираат, сакам да се бираат во Берлин. Да не да не денес. Дали ќе дозволите само да се докажам или ќе ми упајате цело време? Ќе дозволите? Ептен, ајде, во интерес на времето, господа. Само уште две реченици дајте. Неприфатливо ми ја се бараат секојаш оправдувања и да се префрла вината на не се префрла вината. Значи, се направи извеште за АКМИ системот, например.
за сите таму манипулации што биле, тој извештај испратен во обвинителството. И сега кој треба? Министерката за правда треба да го да работи работата на обвинителството? Вие тврдевте во проектот Вистината за Македонија Зоран Заев. Добро. Дека во бомбите има десетици корумпирани судии, така фатени, снимени. Кој судија го апсивте? Како да го апсивте? На бомбите. Не. Па имавте докази дека се корумпирани тие судии. Немојте ве молам. Тоа е, па се извинете вака што се смеете? Се прашите да го апсивте високи функционери или бизнисмени? Не, не, не. Аудирате повесок е бапите? Не, не, не. Најверојатно дали промовирате полициска или бомби ве се докази или не се? Имавте докази или немавте? Најверојатно вистина беше или не беше? Соговорникот Богоевски се уште мисли дека тоа што го кажува премиерот во нашата држава држи вода. Видовме во последниве две години луѓе дека не е така. Каква значи, комедија? Видовме, значи, не, не е за комедија. Исто е ситуацијата, исто судството. Исто е ситуацијата и со датумот за преговор. Јас тоа го кажав во самиот почеток. Вие не ловски за судството ќе ни кажувате ли? Жално е. Вие ќе кажувате за судството. Да, имаме премиер кој што кажува едно нешто. Дали сте искрено за борба против корупција или не? Тоа е суштинското прашање. Па дајте да го донесеме законот како што треба тогаш. Прифатете дел од амандманите кои што ВМРО ДПМН ги ние, постави, разгледате ги. Ние разговараме и сме спремни. Меѓутоа да се држиме до овие принципи. Да не држиме. Да дискутираме колку Марич, милиони изе да се јао. Да дискутираме колку милиони изе да ВМРО ДПМН, колку милиарди изе да ВМРО ДПМН за 10 години власт. Извинете, јас како граѓанин одбивам да продолжам да плакам скатица јанема. Имаме и конфискација, имаме прв пат во историјата на Македонија, имаме конфискација. Јас одбивам како граѓанин. Прв пат, еве, читајте ги. Данокот кој што го плакам и јас и сите вие на масава, да плакаме политичкиот инструмент на Зоран Заев, Катица Јанева. Никаков одбива. Политички инструмент не мора да има политичка одговорност. Горе, побарете слободно политичка одговорност. Не, има политичка одговорност. Не мора да има. Само да завршам, политичката одговорност за жал мораме се да најде да во председателите на општинските организации. Се уште чекаме вистинска, реална политичка одговорност на политичарите. Вие понесете. Почесниот председател Груевски, прашете го за политичка одговорност. Од оно што можам вечерва да забележам дека има политички консензус и желба за Македонија да влезе во Европска Унија и во НАТО. НАТО воопшто вечерва не го опфативме, бидејќи ситуацијата е јасна. Ратификацијата оди. Еве 17 членки веќе. 17 членки веќе го ратификува. Да, не се сватиме погрешно, јас мислам дека СЕО треба се донесе уште утре, без никакви амандмани, со најстрогиот закон кој постои во ЕУ. Тоа е мој став. Добро, тука се согласуваме. Тука се согласувам, бидејќи тоа е оцелет. Се согласуваш. Но во исто време треба во СЕ одима тим, на кој не му треба, немам проблем не му треба специјална нега. Со институцијата. Јас имам проблем со персоналот кој што работи во таа институција, кој што всушност не работи. Ама не го носиме законот заради персоналот, значи персоналното решение, ние треба закон. Видете, тоа испаѓа и Министерството за информатичко општество треба да го затвориме, така после. Не, треба да го промениме министерот кој што не се врши својата работа, за да почне да врви работа. Не зборам за тоа конкретно министерство, за општество. Немајте ве молам, немајте ве молам. Зборам за сите министерства. Еве денеска за земјоделие актуелно ова со праските видете, треба си помисла. Вашите министри за земјоделие сите се под истрага, дел се и во притвор. Така сакате да биде да ги вратиме тие? Кој? Па сите претходни министри за земјоделие се под истрага. Почитувани гледачи во вечерашнава дебата, кога ќе дојде време да имаме очекува Македонија. Закарувајте се тоа, закарувајте се прогонот вие во гости во студиото. Се надевам дека дебатата ќе ја продолжиме и по исклучувањето на камерите. Беа Бојан Маричич, советник на премиерот и главен технички преговарач со Европската Унија. Снежана Калецка-Ванчева, пратеник од редовите на СДСМ. Владимир Неловски, член на Извршниот комитет на ВМРО-ДПМН и Петар Богоевски, проевропски активист и реформатор на ВМРО-ДПМН. Ви благодарам што вечерва одвоивте време и бевте гости во Клик Плюс. Вам, почитувани гледачи, ви благодарам за вниманието. Следна средба, следниот четврток. Довидување.